Пропагандата е комуникацијска техника што се користи за да се изманипулира јавноста и да се промени нејзиното мислење или однесување во корист на пропагандистот. Нејзината цел е една – да ја одбрани одредената политичка идеја и да ја задржи политичката елита на власт. Затоа таа се пренесува преку медиумите во различна форма – говори, видеа, постери, па се до новинарски текстови. Како пропагандата се шири најлесно? Пропагандата влегува во животите на луѓето преку нивните дневни обврски и секојдневие, а пред се преку забавата и културата. Масовна архитектура, монументални скулптури и слики се представуваат пред јавноста како вложување во нацијата и нејзиниот идентитет. Всушност, тие во својот корен, како инспирација, ја имаат идеологијата и проекцијата на владеачкиот режим. Кои се основните инструменти на пропагандата? 1. Таа ги повикува луѓето да следат некоја идеја и да се приклучат на масата затоа што сите го прават тоа. 2. Пренесува визуелни символи или ментални асоциации за полесно да ги представи своите тврдења и да ги убеди граѓаните во својата вистина. 3. Пропагандистот употребува зборови и идеи кои предизвикуваат емоции кај луѓето и влијаат врз нивното размислување, терајки ги да реагираат веднаш и да ја остварат неговата цел. 4. Користи изјави и препораки на некој професор, доктор, па дури и на председателот, кои само ја пренесуваат пораката на пропагандистот. 5. Вметнува обични луѓе кои ја пренесуваат пораката на пропагандистот. Граѓаните сакаат да видат луѓе како нив, со кои се поистоветуваат и ги чувствуваат како блиски. 6. Ги истакнува само добрите страни на одреден проблем, односно ги крие или лаже за неговите негативни страни на одредена ситуација и манипулира со фактите. 7. Негативно етикетира и демонизира личности, продукти или идеи кои немаат исто мислење со пропагандистот. Со тоа, во дел од јавноста создава омраза и страв кон тие луѓе, нарекувајќи ги предавници, комуњари, соросоиди, странски сили, непријатели. Пропагандата се шири преку контрола на медиумите кои се извор за информирање на јавноста и преку нив презентира извртени информации, манипулации и спинови преку навидум кредибилни извори. Во пропагандата се користи притисок, заплашување, манипулација, измами и лаги. Оној кој шири пропаганда најчесто има скриен идентитет за да има поголема контрола врз ситуацијата и да може полесно да манипулира. Исклучи ја пропагандата. Биди свесен и информиран. Препознај пропаганда.